Објавен е конкурс за прием на ученици во јавните ученички домови во Република Македонија за учебната 2016-2017 година. Учениците кои своето средно образование го продолжуваат во Битола, за сместување може да аплицираат во јавниот ученички дом Мерка Гинова во Битола. Ние објавивме капацитет од 273 легла, со тоа што, значи, приоритет годинава по измените во правилникот за сместување добиваат учениците кои се запишуваат во спортската академија. Значи, влегуваат без рангирање, а останатите аплицираат со документи кои ќе бидат рангирани. Право на сместување во јавните ученички домови имаат ученици кои ги исполнуваат следните услови: да се запишани како редовни ученици во средното образование во учебната 2016-2017 година, да се државјани на Република Македонија, да се запишани на наставен план и програми кои не се застапени во општината. Училиштето во кое ученикот е запишан да е оддалечено најмалку 25 километри од постојаното место на живеење и да има организирано јавен превоз. Училиштето во кое ученикот е запишан да е оддалечено најмалку 10 километри од постојаното место на живеење и нема организирано јавен превоз. Комплетната документација учениците кои конкурираат во првиот уписен рок треба да ја достават до 29 јуни 2016 година, до 8 јули 2016 година во домот каде што бараат сместување.